Годишно момче се бори за живот во клиничката болница во Битола. Потешката сообраќајна незгода што во Пладнево се случи на патниот правец Битола граничен премин Меджитлија. Денес околу 14 часот и 20 минути на магистралниот патен правец Битола, државна граница со Република Грција, во непосредна близина на селото Жабени се случи тешка сообраќајна незгода.